Сѐ уште нема одговор. Дали биле земени биолошки примероци? Што точно било анализирано? Дали постојат токсиколошки резултати? И која е вистинската причина за смртта на нашите најмили? Зошто? Прашуваме! Зошто се правеше обдукција ако не е завршена работа целосно? Зошто семејствата добиваат нецелосни информации? Кој штитите? Кого? Државата ли? Институциите ли? Министерствата ли? Ова не е само институционална тишина, ова е административно прашање. Ова е прашање на човечност, професионалност и одговорност кон семејствата кои изгубија сѐ. Ова е неприфатливо сокривање на информации за семејства кои имаат право на вистина. Бараме одговор, вистина и достоинство. Доколку во наредните три дена не добиеме јасен, писмен и сеопфатен одговор, ние како семејства ќе дојдеме пред судска медицина и нема да си заминиме додека не ја добиеме вистината што ни ја должите.